Presveta Bogorodica danes повторно го расшири својот покров над сите оние кои дојдоа да присуствуваат на осветувањето на истоимената црква во Штипско Ново село. Штип и Ново село биле и продолжуваат да бидат места на цркви и светењи, места со градби за Господа во сите периоди. Црквата е подигната на местото на старата црквичка благодарение на ктиторството на штипскиот бизнисмен Сашо Миладинов. Храмот го градевме и го изградивме со љубов во стар црковно-македонски стил и еве денес на денот на осветувањето 10. мај 2015 година со љубов го предаваме како имот во собственост на владение на Македонската православна црква. За ова тој доби орден Свети Никола од Брегалничката епархија. Ја изгради и велелепно, натрешно и надворешно ја украси со сите црковно-православни вредности кои доликуваат само на вечно живиот Бог. На изградбата на црквата, тајфата на Петре Симоновски од Мала Преспа работеше 3 години. Црквата е изградена со камен и цигла. И изработката е многу тешка, ама со макотрпна работа све може да се постигне. Има работата е во црквите потешко тести во тие сводои, во куполата, све сака мерење, прецизно све да се изработа. Задоволство од најубаво, кој ќе видиш нешто што имаш изградено најубаво, то ти е големо задоволство. Сега конечно штипјани и сите останати ќе имаат достојно место на кое ќе можат да се поклонат пред споменот на покровот со кој Пресвета Богородица ги прекрила верниците во Влахерна. Убаво, ние сме православни луѓе, треба да се отварат цркви повеќе. Убав свечење, многу убаво, многу народ има. Традицијата нека продолжи, младите нека одат на богослужба убаво, зашо да не е убаво. Ова е стара црква. Јас сум тука родена у Ново село, оше пред мене е стојала, кој знае колку века има. И мало тука и монаси оше многу одамна. На 14. октомври, кога се слави покровита Богородица како што е позната кај народот, оваа црква ја посетуваат илјадници верници од Источна Македонија.